63-годишна штипјанка е физичка и сексуална жртва на 20 години помлад сосед. Насилникот со иницијали Џ.М. на возраст од 41 година, пред два дена на жената насилно и влегол дома и со физичка сила и малтретирање ја силувал. Еден ден потоа, соседот од пеколот на вратата од соседката повторно се појавил со намера насилството да го повтори и жената жестоко физички ја нападнал, но овој пат таа успеала да се одбрани. По вториот напад, жената конечно ги совладала и срамот и стравот, па силувачот го пријавила во полиција. Секторот за внатрешни работи Штип до Основното јавно обвинителство поднесе кривична пријава против Ц.М., 41 годишен од Штип, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело силување. Казниво по член 186, став 2, а во врска со став 1 од Кривичниот законик. Информираат од полицијата. Ова е второ сексуално насилство за две недели, кое го вознемири Штип, а трето во регионот. Минатата недела имаше обид за силување на пешачката патека, а вчера жител на Велес е обвинет за силување на малолетничка од Свети Николе.